Очекувањето дека ждрепката им се посрекила не се оствари на зелениот терен, бидејќи Осоговци беа надиграни и победени од дебитантот во втората лига Исток Питу Гули од Крушево, а теоретски се беше како нарачено, бидејќи жолто-сините отворањето на фудбалската сезона го имаа во Кочани против неискусна екипа против која сигурно беа планирани 3 бода. Поразот од екипата на Питу Гули со 1:3, полувреме 0:1, веднаш ги загрижи навивачите на клубот, бидејќи ако не може да се победи дебитант, тогаш што може да се очекува против големите втролигаши како Брегалница, Беласица, Тиквеш. Но првенството е долго, па сите екипи ќе имаат време и дуели за докажување. На другите надпревари во втората лига Исток, во Радовиш Плашковица поразена од Штипска Брегалница со 2:4. Беласица го победи Кит Гос со сигурни 3:0. Победа во Прилеп славеше против Каменица Саса со 2:1, а во Гевгелија екипите на Кожу Фитиквеш одиграа нерешено 1:1.